Дали сметате дека специјалното јавно обвинителство врши еден вид на притисок врз медиумите, со оглед на тоа што дека веќе од нивна страна е направен упат во телевизија Нова, Канал 5, телевизија Сител и дел од новинските агенции како Нетпрес, Република и Радио Слободна Европа. И МПМ. Секако. Видете, постојат повеќе од 200 фирми кои работеле на проекти на владата. Од тие 200 фирми се прави упат и од тоа се обидува да се направи јавна вест и опомена само во медиумите. Вие имате ситуација да со владата работеле 200 фирми, а апсите и одредувате притвор само за еден човек од тие 200 фирми кој случајно или намерно има медиум, се работи за Сејат Коча. Ништо не работи Сејо случајно. Тоа е план на СДСМ кој е изнесен пред 2 години, па потоа пред 1 година, па потоа пред 6 месеци. Денеска можевме да видиме во излагањето за проектот за нова влада на СДСМ на Зоран Заев, на неговата пресконференција, дека тој има намера да ги уништи медиумите. Значи, да направи така наречени реформи на медиумите, кои реформи ќе ги состави фондацијата Сорос. И се можете само да замислите какви тоа медиуми ќе имаме во Македонија, кои ќе бидат направени според проект на фондацијата Сорос, кој тие вака бомбастично го нарекле Blueprint. Нема да имаме медиуми. Ќе имаме само Соросоидни медиуми, кои известуваат за потреби на Сорос, за потреби на Зоран Заев и неговиот криминал. Бидејќи никој во оваа држава не направил толку многу пари на јавна функција колку Зоран Заев. Со 20 милиони евра општински буџет, тој за 10 години во опозиција, неговите семејни фирми имаат 200 милиона промет. Претежно од тендери. И се вие видите за кого заработала Струмица и за кого во иднина би можела да работи Македонија. Зоран Заев ги кажа со име и презиме уредниците и медиумите кои му пречат и ги нарече своји непријатели. СЈО врши упат токму во тие медиуми. Јас сум 13 месеци во предистражна постапка, може би и истражна, во СЈО како одговорен уредник кој беше со име и презиме кажан од Зоран Заев дека сум негов најголем непријател. Не голем, најголем. Поголем од Груевски според него. Јас сум само новинар. Сите мои фирми со кои јас работам, сите фирми со кои Сител работи, сите луѓе со кои Сител работи, сите кои се ангажирани во Сител се предмет на проверка. Ние сме работеле со државни институции, сме продавали услуга која ја имаме, исто како и во ТВ Нова. Кој сакал да ја купи, ја купил. Кај се другите 250 фирми во Македонија? Каде е Зоран Заев, кој исто работел со неговите фирми преку државни институции? Го нема никаде. Што значи ова е селективен упат, во време кога се случуваат протести на улица, во време кога Македонија не дава да биде испланирана во Тирана, а спроведена во Скопје, и во време кога е се повеќе известно дека Зоран Заев нема да има влада, барем не функционално. СЈО тука треба да одработи, да заплаши јавност, да заплаши медиуми и да ги натера да во иднина прифата да бидат формирани, како што Заев денес рече, според проект на фондацијата Сорос и неговиот невладин сектор. Тешко дека тоа медиумите и јавноста ќе го прифати. Колку сметате дека токму ова е еден обид за дефокусирање на јавноста, со оглед на состојбата со албанската платформа, меѓутоа и она што го спомнавте е дека граѓаните се на улица, кои што се обидуваат да зачуваат унитарноста на Македонија. Како не, па основна цел е тоа. Сејат Коча никој не го знаеше, во СДСМ немаше ништо против него, ни суд, ни СЈО, додека не отвори телевизија Нова. Што значи тоа сега од една стана актуелен, бидејќи телевизија Нова очигледно добро и оди. Да ви одеше лошо, Сејат Коча веројатно никој немаше го спомне ни понатаму. Е форма на притисок, е форма на дефокус, да се занимаваме со овие работи, наместо луѓето да зборат за тоа што има екзистенција и зошто албанизација на Македонија ќе доведе до губиток на цена за станови, на цена на земјиште, до губење работни места, нешто што секој граѓанин го интересира, не ова академска расправа двојазичност, нешто таму далеко што се случува. Тоа е политика на Заев. Да сака и да може, до сега влада ќе направи. На ево заклучно со денешен ден влада не направи, бидејќи не е владата прифатена во јавност. Тој не победи на избори и не може да направите влада која е албанска и да е наметнета на мнозинството граѓани во Македонија кои се македонци. Ретко кој македонец се препознава себе во ДУИ, во БЕСА или во Алијанса на албанците или во 70.000 гласови кои ги има СДСМ албански. Многу малци македонци има така. Зоран Заев со притисок на медиумите креира криза.
креира немири, креира лош амбиент во кој граѓанинот треба да изгуби довербата во политичарите, во политиката, дека сите се криминалци, сите не чинат, па и Заев и да е криминалец, и другите се. А Зоран Заев и неговиот брат се неформални собственици на телевизија 24. Ти уништуваат конкуренција. Треба таа телевизија утре да биде главна и централна во Македонија, според планот кој го изнесе денес на пресконференцијата дека во еднина реформите, медиумите и нивното постоење ќе го определува Сорос. Сорос кој е гонет во Америка, кој во Соединените американски држави има процес за криминал. Треба во Македонија спроведа правда. Колку мислите дека мерката притвор која е изречена на собственикот на Трансмет и ТВ Нова е еден вид на заклучување на медиумот, бидејќи не одговара и не дава еден известување по мерка која што е на специјалното јавно обвинителство или на социјалдемократскиот сојуз? Па како да не, видите еден апсурд. Вчера Телма ми се чини прво објави, сад време после или два, после изрекување на мерката, медиумот знаеше дека на човекот му определен притвор, а човекот не знаеше. Не знаеше неговиот адвокат, не знаеше никој. Што значи дека судот и СЈО соработуваат со одредени новинари на кои им дават информации пред по службена должност прво да се извести заинтересираната страна. Нормално дека е притисок врз медиум, зашто Нова постои само една година. Секому е јасно дека за една година вие немате приходи од реклами кои може да ви издржуваат, дека ви издржува основачот, а тоа е Трансмет. И дека ако се блокира сметката на Трансмет, вие за 2-3 месеца ќе идете на улица. И што сакате поголем доказ од таа форма на притиск? Ако ви го уапсат газдата, а тој е само еден од 200 луѓе или битни компании кои се работувале и работеле за јавни органи, и ако ме блокирате сметката, вие немате медиум. Тоа истото се случува со Сител, истото се случува со Медиапринт, со трите вестника, истото се случува со Алфа, верувам и со Канал 5. Зарем Телма ги нема тие проблеми? Зарем Телма немала државни реклами? Имала. Зашто таму нема СЈО? Зарем немал Плюс Инфо, нивните портали? Зашто таму нема СЈО? Заради тоа што тие медиуми се според Сорос еднината. Ние сме тие кои треба да бидеме избришани. Ова не е прв обид. На Балканот имало многу вакви обиди, но Заев не е свесен што се можат медиуми. Јас бих сакал да никогаш не биде свесен што се можат медиуми кои ќе осетат дека некој сака да ги изгази и затвори. Можат многу. Многу повеќе што тој може да замисли.